Министерот за социјална политика и младина Ерион Велиај оствари средба со делегација на претставници на македонското, ромското, српско-црногорското, влашкото, бошњачкото и египјанското малцинство. На средбата се разговараше за повеќе прашања поврзани со правата на малцинствата во Албанија, како непостоењето на закон за малцинствата со кој би се регулирало признавањето на сите малцинства и на целата територија на Република Албанија, реорганизација на Државниот комитет за малцинствата и негова функционалност. Како што пренесува весникот на Македонците во Албанија, Македониум, претставниците на малцинствата се заблагодарија на министерот Велиај за средбата, бидејќи е прв министер од новата албанска влада, кој прима делегација на малцинствата. Министерот Велија вети дека ќе разговара со премиерот Еди Рама за покренатите прашања, посебно за реорганизација на Државниот комитет за малцинства и разгледување на можноста да овој комитет помине под ингеренција на Министерството за социјална политика и младина. На средбата како претставник од македонското малцинство учествуваше генералниот секретар на Македонска алијанса за европска интеграција Васил Стериовски.